Da, dragi moji, kako ću rekao, da li Makedonija je Grčka? To je temata i rabotni od nas ono večerašnja tema. Dr. Petar Popovski, istoričar, dobrovečer i dobrodošli. Dobrovečer na vas, na vašata ekipa i na vašite gledači. Profesore, zadovoljstvo mi je što tuka večerva ovije 90 minuti zajedno su našite počitovani gledači, ne rekao na site pet kontinenti, će ja spodelam od pričina što pred mene zajedno v ova emisija stoji bardot na makedonskoto novinarstvo, еден од главните одговорни уредници на информативната програма на Македонската телевизија, каде навистина имаше чест и задоволство да се учи и да се научи што е новинарство. Благодарам. Затоа, ќе ми дозволите во дадени моменти, ќе ви поставам прашање како професор, како историчар и како ментор или бард во македонското новинарство, како новинар. Прашањето што јас го дадов со препорака на гледачите, нели, како работен наслов, дали Македонија е Грчка, и вам би го поставил директно, па ве молам започнете. Македонија во својата историја никогаш не била Грчка. Нашата историска наука и светската исто така, историска наука, има огромен доказен материјал со кој се побиваат таквите тврдења. Значи, илузорно е да се мисли и да се предпоставува дека некогаш Македонија била Грчка. Никогаш. За тоа постојат, да речеме, дебели аргументи. Морам да кажам уште на почетоков дека името Македонија е најстаро во историјата на човековата цивилизација. Според еден артефакт што е најден во Бломбос, местото Бломбос, Јужна Африка, значи проценето е дека тој артефакт потекнува од 75-тиот милениум пред новата ера. Значи, се работи за 77 милијади години. На него стои лигатурата Македонија. Замислете. Значи, тој поголем аргумент од тоа нема. Тоа значи дека овој кој денес ние го викаме Балкански полуостров, тоа е Македонски полуостров. Зашто? Затоа што тука била територијата на Македонија. Името на Македонија било прочуено не само на овие простори, според оние извори што ние ги имаме и ги располагаме. Мислам на извори од праисторијата, името на Македонија било познато далеку, на сите континенти. Морам да кажам дека Македонија, односно населението во таа Македонија во праисторискиот период била од најстарите времиња организирана, обштествено организирана во обштествени заедници. Јас говорам со аргументи. Значи, според еден артефакт што е најден во Бугарија, на него стои напишано Зет пир македонски. Така. Бугарските археолози процениле дека потекнува од 5862 година. Се работи, значи, за 6 милениуми пред новата ера. Замислете да биде организирано едно општество во држава. Во тој период, во тоа време, државите биле нарекувани зетови. Значи, зети. И поради тоа, на самиот артефакт стои Зет пир македонски. Значи, името Македонија суштествувало, ај да не го земе тој артефакт, например, од Јужна Африка. Меѓутоа, еве, овој артефакт зборува дека веќе во 8-миот милениум ние сме го имале името Македонија. И била организирана како обштествена заедница. Да бидам искрен само дека првпат го слушам ова. Интересно, доста ексклузивно да, за Јужна Африка. Јас сакам да го дадаме на споредба за она што ние говориме овде, дали е Македонија била Грчка. Јас ќе направам споредба. Да. Ова што го кажувам токму оди на тоа, да, на таа линија да ја укажеме токму таа споредба. Например, Македонија како обштествена, како организирана обштествена заедница на овие простори е потврдена исто така со пет македонски династии во праисторискиот период. Значи, зборувам за праисторијата. Тие династии, кога
првата династија стапила на власт, да речеме, која се го носела името Македониди, начело со Македон, кој бил првиот цар, а таа династија имала 22 цареви. Значи, сето тоа е познато, има податоци за сите тие цареви. Понатаму имаме за Темениди, па Аргеади и така натаму, значи сите тие династии се нарекува тој период во Македонија династички период. Што ми е династички, значи самото општество добива една нова дефиниција како држава. Значи не како зета, туку како држава. Така што да земеме сега еден период кога римјаните ја освоиле Македонија, постоела административна област Македонија. Понатаму, периодот на Византиската империја, ако земеме ние да ги прелистаме историите што ги пишувале одредени познати византолози, ќе видиме дека тоа царство било нарекувано Македонско царство. Сите династии, бидејќи ги имам проучувано ја сите династии, се имаат македонско потекло. Например, ќе сретнете вие во разни извори дека е тоа грчка некоја империја и така натаму. Меѓутоа, таа нема ништо грчко. Таа ги обединила, речиси, сите македонски племиња на овие простори, дури и во Мала Азија и на Медитеранот. Сакам да кажам дека Македонија како обштествена заедница живеела, значи, од преисторискиот период и во новото наше современо време. Например, ако земеме ние турските мапи за време на владењето на Турската империја, ќе видите дека македонците, односно името Македонија го сафаќа целиот Балкански полуостров. Ќе видите, например, пишува за таму едно со ситни слова за Грција, дека постоела Грција. Само тоа се мапи од 19-тиот век. Меѓутоа, тоа е многу карактеристично. Тука не се дадени границите, туку е обележано со боја. Да се знае која е Македонија. Според бојата. И тоа на целиот полуостров стои Македонија. Значи, вклучувајќи ја Албанија, се до Добруджа. Значи, и до Цариград. Тоа е територијата што е имала Македонија во тој период. Значи, како што гледаме, Македонија суштествувала во еден голем период од својата историја. Е, сега да видиме, например, кои биле грците, која била Грција? Ние дознаваме дека од некои извори дека грците прв пат новие простори се јавуваат во 9-тиот век пред новата ера. Тие податоци не се потврдени. Зашто? Затоа што Хомер, кој живел во 9-тиот век, во неговото епохално дело Илијада, никаде не ги споменува хелените. Тие во тоа време биле нарекувани хелени. Хелените никаде не се споменуваат. Се споменуваат сите македонски етнички групи, мислам, сите македонски племиња. Така што тоа е еден збир на информација во која што расветлува многу прашања од историјата. Најреално гледано, хелените новие простори се јавуваат меѓу 7-миот и 5-тиот век пред новата ера. А ние веќе имаме имаме 6 милениуми пред тие да дојдат новие простори. Значи Македонија существувала 6 милениуми пред да дојдат тие новие простори. Така што за нив е совршено јасно познато. Никогаш во историјата вие не можете да сретнете, например, дека постоела во праисторијата земја која се нарекувала Хелада или која се нарекувала Грција. Такво не можете да најдете. Ќе најдете како фалсификати, например, преработени, додавани, фризирани од страна на грчката и на англосаксонската историографија. Значи, тие се нивни ментори и тоа го прават и им помагаат нив да може да се издигнат како нација. Сакам да кажам дека Грција во својата историја
не существувала како организирано обштествена зедница се до 1832 година. Која се формира? Тогаш е формирана. И тогаш се пушти во акција германската власт, која страувајки дека Турската империја ја губи својата сила на Балканот, дека може да дојде до обнова на Македонското царство, страувајќи од тоа, таа создава нов опонент во Грција, за да може да ја опонира на Македонија, ако се создаде такво царство. Тоа е вистината за Грција. Значи, друга вистина нема. Тоа е вештачка творба, значи? Таа е вештачка творба. Вие ќе сретнете, например, кај многу автори, дека тие новие простори дошле како пирати и како едно племе кое што било формирано од разни националности, од разни племенски афрички групи. Микс. Да. И сега, што е многу важно, кога грците се обидуваат, например, да поистоветат историјата на македонскиот народ со така наречената хеленска историја, или така наречениот хеленски, хеленизам, кој е измислен на крајот на 19. век. А ако земете, ако ги земете енциклопедиите, например, од Западна Европа, тамо ќе прочитате дека хеленизмот е уште од 9. век пред новата ера. Значи, видите до какви крајности се оди тоа. И сите тие работи се фризираат на тој начин да и се даде можност на Грција да може да збогати својата историја. Незината историја е крајно бедна историја. Видите, еден германски автор многу добро ги опишува. Вели, тие на Балканот дојдоа како полдив народ, како пирати кои што немаа свој јазик и свое писмо, кои што се служеа со зборови само за најнеопходна употреба. Херодот на многу места кажува дека хелените, кога дошле на овие простори, го селе јазикот од домородното пелазиско, односно древномакедонско население, и го селе писмото. Меѓутоа, писмото го селе дури во првиот век пред новата ера. Значи, имате вие разни извори, извори кои што истражувале и кои што дошле до некои сознание. Меѓутоа, имате извори кои што се препишувани или правени во кабинети и тука измислувани разни глупости, така што да може на било кој начин да се збогати историјата на тој народ. Професоре,